Последното истражување на ОПСЕ за насилство врз жените во државата покажува дека 14% од жените биле жртви на физичко или сексуално насилство откако наполниле 15 години, од партнер или од друго лице, а од срам или страв молчат за семејното насилство. Околу 44% од жените биле жртви на психичко насилство од интимен партнер, три од 10 жени биле жртви на сексуално вознемирување, а една од 10 жени тоа и го доживеала во последните 12 месеци. 7% од жените биле следени од демнач, изјави амбасадорката на ОПСЕ на неодамнешната регионални форуми за промовирање и имплементација на Истанбулската конвенција за искоренување на домашното насилство. За справување со насилството во Македонија усвоен национален акциски план за справување на Истанбулската конвенција, а тука е и постоечкиот закон за превенција, спречување и заштита од семејно насилство. Меѓутоа, голем број од активистите и здруженијата кои се борат против семејно насилство смета дека постојат многу недостатоци во нивното соодветно и навремено спроведување, поради што жртвите не се целосно заштитени. Според заклучоците од последната дебата за привремени мерки за заштита од семејно насилство, за да се подобри системот за заштита, потребно е итно и соодветно справување на мерките за заштита, како што се забрана сторителот да се приближува на жртвата, забрана да поседува оружје, задолжително лекување на сторителот и неговото отстранување од домот без оглед на сопственоста. Сепак, дел од активистите во државата сметаат дека причина за зголемениот број на регистрирани случаи на жртви на семејно насилство не е само слабото спроведување на законите, туку и тоа што со бројните кампањи за едукации, жртвите почнале да се охрабруваат и да ги пријавуваат како семејно насилство. Последните извештаи на центрите за социјална работа од регионот се дека генерално расте бројката, што го препишуваат како резултат на подигнатата свест, што е и основна цел, а не резултат дека е зголемено насилството. Показател е зголемениот број на пријавени случаи, а не зголемениот број на пријавено насилство. Зголемен број на пријавени случаи е показател на подигната свест.